Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, денес од ова место, а пред координаторот на Владата на Република Македонија за Кочани, нашата Марија Митева, ветуваме 100 милиона евра капитални инвестиции за Кочани. Капитални инвестиции за иднината на нашите деца, за вистинскиот избор за подобар живот и за посилен регион. Овие средства, 100 милиони евра, ќе се вложат исклучиво во инфраструктура и капитални проекти. Ова не се празни ветувања, веќе се работи со нашите меѓународни партнери и ова не се редовни буџетски трансфери, туку ова се дополнителни средства од 100 милиона евра. Целта е Кочани да стане центар во источниот регион. Град со европска инфраструктура и услови за достоен живот. Ветивме и пак ветуваме реконструкција на Кочанската болница, ќе ја реновираме и модернизираме Кочанската болница. Граѓаните да добијат соодветни здравствени услуги кои што заслужуваат. Инвестицијата ќе биде во нова опрема, нови оделенија и подобри услови за вработените во неа. Во делот на спортот, културата и младите, ветуваме и ќе изградиме конечно затворен базен. Ветуваме нови спортски сали и истите ќе бидат достапни за сите граѓани, сите спортски друштва. Ќе создадеме услови за развој на младинскиот и рекреативниот спорт. Ќе ги натераме младите да живеат здрав начин на живот. Крупните капитални проекти ќе се во патна, комунална и урбана инфраструктура, нови патишта, нови канализациони и водоводни системи, уредување на градскиот простор. Со овие проекти ќе се отворат и нови работни места и ќе се поттикне локалната економија. Кочани веќе нема да биде на маргините. Кочани ќе е во фокусот на нашата држава, ќе е во фокусот на државните и меѓународните инвестиции. Со овој план Кочани станува пример како една општина може да се развива со чесност, поштеност, посветеност, визија, стратегија и секако партнерство. Ви благодарам.